Ајде, изјава, може ли? Кратка. Нема да боли. Што ќе кажеш? Кажи нешто, бе. Тие се умешани од политиката. Сега едни за други гласат. Дојди, кажи ти, дојди. Тие се умешани. Шефе, оја. Подобро нешто него ли ништо, вака да бидемо. Чекај, чекај. Подобро е нешто него ли ништо. Чекај сега, чекај, чекај сега малку. Чекај, чекај, чекај. А што личи сега ова? Интернет. Значи вака сега. Значи вака сега. Ама чекај сега, е, почекај, ти на него му викаш, ти не ќе дадеш изјава. Па на ниеден не дава. Ама зошто? Ама 1 евро, бе, човече, у планина Карпи. Да го даде, да има нешто, а не ова што личи. Абе на ко, ама оти на мене не го даде. А зошто не си го конкурирал? Па не го Па никога, па не кажуваат на никого, бе, човече. Џеб да му го даде. Па не кажуваат на никого, бе. Значи вие за друг ќе дојде, па за ВМРО и политички бркате, не бркате вие. Ти мислиш дека реално ова да се продаде за 1 евро, па тоа треба, не знам што да си, па тоа да го мислиш, бе, човече. Оди кај новинарите, таму кај ќе ти кажат они кај. А не. Ти мислиш дека ова, абе, знаеш што, у мое Кратово, у планина, кај што има само карпи и орли, па 1 евро нема да ти го даде, бе, човече. Разбираш? Па у Кратово, у карпите горе, а не па тука у сам центар, бе. Кратово ли си? Да. Па кажам го на Зингото, а што ми го кажа? Абе, што има на Зинго да ти кажа? Ја тебе те прашувам. Ба ти како можеш да мислиш дека Зинго е на власт. Зинго е на власт, кажи му на Зинго. Абе, што има сега Зинго да го мешаш тука? Ја тебе те прашувам. Ти мислиш дека ова е реално? Ама не може да биде ова реално, бе, човече. Не може. Ти како граѓанин на оваа држава треба да сватиш дека некој те дупи, те краде. Мене нема кој да ме дупи. Па не ме, и мене и тебе. Сите не дупат. Бе, не може. А што други се не? Кои се други се? Други се ако бидат, не ќе го дадат. Абе, тоа е друго прашање, бе, човече. Ја тебе те прашувам за место. А вие ги штитите се едните, ги браните други се. Абе, не бранам ништо, бе, те прашувам за место, само те прашувам. Место ти убаво продаде. За 1 евро? За 1. Абе, ај, и без пари вода да не го гледаш. За без пари? Без пари да не го гледаш. Абе, ова злато вреди, бе, човече, злато вреди, ова. Овде марула да садиш, па злато вреди, бе, човече. Марула, марула тука да садиш, да. Не у Скопје марула. Е, па, што и да садиш тука, бе, човече? Стој. Што си дошол тука да се расправаш? Сендвичара да направат. Ако не ти се свиѓа. Мене нека ми го дадат за без пари тогаш, или тебе. Ја имам, нема. Тоа е криминал, чист криминал, ти треба да знаеш дека е криминал. Најмалку не е криминал. Чист криминал. За овакви нешто да, што гледаш, сега кажи ми да, што гледаш? Абе, што е битно што гледаш? Ова вреди на истата локација, од другата страна го продава за 500 евро квадрат. Од таму 500, овде за 1 евро. Купил ако вредело. Абе, има луѓе што имаат пари, ја немам пари. Има луѓе што имаат пари. Ама за 1 евро е криминал. И ти ако си за ВМРО-ДПМНЕ, биди си за ВМРО-ДПМНЕ. Е, видиш како се кажува, така и ти. Ама ти биди си за ВМРО-ДПМНЕ, бе, човече, ама вистината е вистината. Џабе, тоа нема, не го мења ништо тоа. Ако си за ВМРО-ДПМНЕ, биди си, бе, човече. Не сум јас за ВМРО. Ама тоа не значи дека ова не е криминал. Разбираш, тоа не. Не е криминал, тоа е пара. Како тоа е пара? И тоа е пара. Абе, не може ова за 1 евро, бе, човече. Тоа е пара, бе, евро. Логика е. Како не може? Па тоа се 3000 евра. Па 3000 евра, ова дрвото вреди 3000 евра, разбираш, а не целиот плац. Он куќата ти ја легализирал за 1 евро, а не легализирана, воа вредел, а што сега? Абе, човече, хотел ќе прават. Хотелот прави неделно 100.000 евра, бе, човече. Седнеме у хотел, ќе се напиеме, ќе направиме муа, да не вака. Ама кој ќе ги земе парите? Кој сака нека ги земе, некој ќе ги земе. Е, па Груе ќе ги земе. Е, а Груе ќе ги земе. Е, што, нема ли да ги земе? Па Бранко нема ќе ги земе. Е, видиш како Па и Бранко краде, бе, човече. Ама тоа што Бранко краде, не значи дека Груе треба да краде, бе, друже. Нели требаше да бидат поштени? Поделени. Ама требаше да бидат Имате вие новинарите се поделени, нема да биде. Требаше да бидат поштени. Требаше да бидат поштени. Ти му кажеш на човекот дај изјава, па дај ти изјава, што не даеш изјава? Кој поштен е? Или Кој? Сите сте поштени вие, а? Абе, јас за мене знам, јас сум поштен. Абе, од која си, кажи само, од која си? Саша Ивановски, Политико, емисијата што ми ја укина. Политика, е, добро, се кажа само. Е, што е проблемот со Политика? Добро, добро. Што фали? Не, не направам ништо глупо. Самиот се кажа добро. Што се кажа? Јас те прашам за плацот. Ти кажа дека е реално. Значи ти ова можеш сам себе да се убедуваш пред огледало дека е да глумиш лудило, ама не можеш да го објасниш на никој нормален човек. Нешто изградено. Абе, нека изградат, ама реално, бе, човече, реално. Нека градат. За реална цена. Не може за Од другата страна на патот е 500 евра. Ова е од 250, од 350. Е, па ова вика дека е 1 евро. Без пари да го дадат вака да не стое. Ева, без пари да го дадат. Абе, друже, си има цена секоја земја. Има логика, човече. Не може од другата страна 500, тука 1 евро. Ти, ако сакаш бидеш за ВМРО-ДПМНЕ, не можеш да убедиш никого во тоа, разбираш? И ти не можеш да му убедиш. А како не може? Е, па е, човекот вика дека 300 евра е. Најмалку. Најмалку. Па 300 евра више стане сега. Што сега? Ми што сега? Абе, о, човече, ова е дело на, ова е бизнис, бе, ова пара и вреди овде, бе. Че овде поминуваат 100.000 луѓе секој ден поминуваат. Неколку луѓе поминуваат. Марули, коњи ќе врзуем да Па што сакаш тука да направиш, злато вреди, бе, човече? Па кој ни довчера? Што сакаш? Ако не влезе, тоа што е врска, тоа не е врска. Убаво, било кој. Мислите ли дека реално да биде 1 евро? Не, не. Ма как е реално, нема логика тоа. 300 евра најмалку, така? Кажете го вака. 250 до 400 евра. Благодарам. Док има такви као тебе, што ради што се ДПМНЕ дозволуваат да не дупат сите и да не крадат, ќе не крадат. Разбираш? Ќе има вакви. А што ја правам лошо? Јас само кажувам дека е криминал. Ја кажувам, ја никого не бранам. Кажувам дека е криминал. Нема да ми кажеш мене он. Ти можеш да му кажеш на лично на Груе да му кажеш тоа. Абе, не мене. Па ти немаш храброст да кажеш сега дека е криминал, не па јас да му отидам таму да ме затворат, така ли? Мајката, па кажам дека е криминал, нема. Што мене кажуваш?